Секојдневно гледаме како капитални проекти и решенија кои се од витално значење за Скопје стојат заглавени поради политички игри, опструкции и целосна незаинтересираност за потребите на своите граѓани од страна на ДПМНЕ и Даниела Арсовска. Случајот со булеварот од мостот кај Љубљанска до улица Скупи во Карпош е токму таков пример. Крупна сообраќајна инвестиција која треба да го олесни сообраќајниот метеж и да ги поврзе овие делови на Карпош и Скопје. За жал, реализацијата е заглавена од тенденциозни политички калкулации на власта, а штетата ја трпат исклучиво скопјани. Сѐ е готово. Проектната документација е изработена, експропријацијата е завршена, средствата од 190 милиони евра се обезбедени. Единствено се чека дозвола од Министерството за култура за теренските истражувања, но веќе две години блокада и застој. Како ваша градоначалничка, ќе направам сѐ во моја надлежност оваа блокада да престане. Се залагам истражувањата веднаш да завршат за да почне изградбата на булеварот. Граѓаните одамна заслужуваат современа и функционална сообраќајна врска и ќе ја добијат. Мојата визија за Скопје е метропола која е функционално поврзана со сообраќајна инфраструктура која гарантира ефикасност, ред и безбедност за скопјани. Заедно можеме да го вратиме Скопје на вистинскиот пат.